претседателе. Почитувана колешке, благодарам за репликата и за констатацијата. Сѐ што кажувате не е точно, секоја чест, каква стручност. Прво и прво, не сме се разбрале, не знам како, за значењето на зборот ад хок. Ад хок значи според потреба, наменски. И законот се донесува ад хок, затоа што овој закон нема да се применува за друго и во самиот член 3 имате временска рамка кога ќе започне, со што докажува дека она што сум го кажал, дека е ад хок, е точно. Првата работа. Втората работа е, ако веќе зборуваме што е точно, што, проверете што значи ад хок. Попишувањето е предвидено без покажување на било каков доказ и лична идентификација. Да биде завршено со едноставно диктирање на матичен број. Така е во членот 35. Ве прашувам, дали може да се случи едно лице да диктира повеќе матични броеви, без притоа да покаже соодветен доказ дека тие во моментот се резидентни, односно се наоѓаат на територијата на Република Македонија? Благодарам. Славјанка.